čeka na ništa. Bojana Koža, nacionalnost, a vera, svi te smo jedno. Heroes! Conflict of the mankind, I say, conflict of the world. Self-destructive wars, you know, sponsored by Babylon. People kill each other now for a piece of a paper, I say. For a piece of a land and for a plan. Има чест да го отвора 10-тото јубилејно издание на Пиво Фест. Conquering Lions допатуваа од Тетово и можам да забележам дека меѓу публиката имавте навистина многу фанови кои ги знаеа песните и ги пееа со вас. Па, може да се каже, да ги пошо више, некои 5 години свири бендот као активно низ Македонија и надвор од Македонија цело време. Значи, има нешто у музиката мистично што ни дава некоја сила позитивна. И што не треба, што ни кажува дека не треба бидемо себични и да ја делиме, треба дека треба да ја делиме со публиката. Затоа денеска испадна толку добро. Полека, полека почнуваме да го разбираме вистинскиот правец и вистинската, да кажем, вибрација на реге музиката. You do not want my help. How can I change the future if I can't change the present? How can I change this world if I can't change myself? За самиот почеток на Пиво Фест, кога вие се појавивте на сцената, почна да врне дошт. Тоа не ја поколеба публиката да се замине, останаа до самиот крај со вас. Значи, упорноста и желбата се да се очекуе и да се слушне таа енергија, да се доживи со еден збор. Мислам дека ги натера луѓето да застанат и да го слушаат до крај концертот и да го осетат се до тоа. Баш ради тој дошт им даде нешто поинтересно на сите овде добри луѓе. Рекла дека прилепчени и гостите овде го скротија дождот, ги разгореа страстите и ова ќе трае до крајот, до недела. Сигурно ќе трае ова без пиење, нон-стоп. Планови имате за ова лето? Каде публиката ќе може да ве види во месеците кои доаѓаат? Значи, имате ли други планови за летни фестивали? Ќе има најверојатно фестивал сега на плажа Блес во Скопје. После тоа ќе настапуваме на Лазарополе фестивал во Македонија. Потоа сме на Spirit of Burgas во Бугарија, во Бургас. Еден од поголемите фестивали, исто 10 годишни на тој фестивал. Потоа ќе настапуваме на мала фестивал, некој таков поминијатурен да кажем, на плажата Оревче у Охрид ова лето исто. Значи, се може да се зирне на интернет за повеќе информации, за да не должиме околу датуми. Ама во принцип тамо може да не најда луѓе бе, као бенд и као пренесители на нешто добро. И да си проведе она убаво. Бидејќи сме на Пиво Фест, кажи ми колку ти го сакаш пивото, еве гледам дека имаш едно во рака. Ја многу го сакам пивото, ама пошто денеска сум на позиција возач, морам да контролирам малце. Мислам нормално, инаку не би сакал да возим под алкохол скроз. Апсолутно и не смееш и не треба и нека биде ова порака за сите да кои ќе ја гледаат ова емисија. Можеш едно пивце, ама едно. Едно и жими мајка едно. Change the future if I can change the present.
reality of love.